Животот во источниот регион и понатаму гасне. Годишно исчезнува по едно големо село, покажуваат статистичките податоци. Разликата меѓу починатите и родените во регионот најголема е во Кочани. Таму имало 19 погреби повеќе отколку крштевки. Имено, во општината се родиле 89, а починале 108 лица. Следува Пробиштип со 29 раѓања и 47 умирачки или негативна разлика од дури 18. Во Делчево на 35 родени починале 52. Во Берово негативниот природен прираст изнесува минус 14, односно се родиле 32, а починале 46 лица. Бројките и во останатите градови во регионот се негативни. Во Виница се родиле 45, а починале 54 лица. Во Македонска Каменица на секое раѓање имало по три погреби. Во Чешиново, Облешево и Пехчево негативниот природен прираст бил минус 5 и во Карбинци минус 1. После долго време позитивна разлика има само во Штип со четири раѓања повеќе отколку умирачки и Зрновци со едно раѓање повеќе. Вкупно во регионот се родиле 410, а умреле 501 лице, што значи во периодот од октомври до декември минатата година дневно умирал по еден човек.